Јапонија е заинтересирана за продолжување на соработката со општина Кочани, посебно во сферата на образованието, а што беше започната со грантот за реконструкција на училишната зграда во селото Горни Подлог. На средбата во општина Кочани, што амбасадорката на Јапонија Киико Ханеда ја оствари со градоначалникот Никол Чуилиев, се разговараше и за можностите за добивање нова финансиска подршка од јапонските фондови. За нас е многу интересно тоа што го слушнавме дека тие финансират проекти во делот на едукацијата, што на вистина нас не недостасува, не само на Кочани, туку и на Македонија, и секако можноста за аплицирање со одредени проекти кои ќе допринесат за подобрување на статусот посебно на училиштата или во било кој друг сегмент од секојдневното живеење на нашите сограѓани. На крајот ја искажав уште еднаш мојата или ја искажувам уште еднаш мојата благодарност на госпоѓата амбасадорка за нејзиното време кое го одвои за посета на Кочани и се надевам дека ќе ја продолжиме идната соработка, а секако ќе ги зачестиме и посетите во Кочани и ќе разговараме и во иднина за вакви слични проекти. Амбасадорката Ханеда рече дека реконструкцијата на училиштето во Горни Подлог, со кој е подобрена енергетската ефикасност, е добар пример за досегашната успешна соработка. За овој проект јапонската влада донираше над 70.000 евра, со што беше замената кровната конструкција, се изработи нова фасада, а училниците добија нови прозорци и врати. Соработката ќе продолжи, рече амбасадорката. Ово утро имав чест да се сретнам со градоначалникот на општина Кочани Никол Чуилиев, да разговараме за соработките. Во минатото имаме неколку соработки и донации од Јапонија. Една од нив е и основното училиште Кирил и Методи. И во иднина се надеваме дека нашата соработка ќе продолжи. Во рамки на посетата на Кочани, јапонската амбасадорка присуствуваше и на отворањето на изложбата на графиките Лебдечки свет, што попладнево се одржа во Центарот за култура Бели Мугри.